Така, единствен начин да се излезе од кризата во Македонија се промените, а до нив се доаѓа преку обединување, заедништво и посветеност на Македонија. Ова е една од главните пораки која беше испратена на втората конференција на задграничните комитети на ВМРО ДПМН во Женева, Швајцарија. На состанокот присуствуваат представници од задграничните комитети на повеќе држави, како што се Швајцарија, Италија, Германија, Франција, Австрија, Словенија. Тука тие се сретна со председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски, подпредседателот Александар Николовски, пратеникот и член на извршниот комитет Драган Ковачки и градоначалникот на Ново село Ѓорѓе Божинов. За сето она што се разговараше на состанокот и активностите во однос на соработката на Македонија со македонците кои се насекаде низ Европа, разговарам во овие вести со председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски. Господине Мицкоски, пред се благодарам што одвоивте време. Кои се пораките кои ги испративте на денешниот состанок и што е она што го бара диаспората? Благодарам на можноста. Поздрав до гледачите на Алфа телевизија. Заедно со подпредседателот Николовски и членот на извршниот комитет на ВМРО ДПМН Ковачки, овие неколку дена ќе бидеме овде во Швајцарија. Денеска започнуваме со Женева. Тука имавме состанок со председатели на многу задгранични комитети на ВМРО ДПМН од Европа. Можат тоа подобро преку вашиот прилог гледачите да го видат и да го доживеат. Навистина една исклучително квалитетна атмосфера. Мотивирани се луѓето. Сите тие си ја љубат својата татковина Македонија и се подготвени да дадат максимум во периодот кој што следи, да успееме заедно да ја поразиме коалицијата СДСМ ДУИ и како што вие дадовте еден навистина фантастична најава да донесеме промени, бидејќи промени се потребни во Македонија. Ценам дека сите овие луѓе кои што денеска се заедно со нас овде во Женева имаат план како да действуваат во месеците кои што се пред нас. Продолжуваме денеска со трибина во Лозана, потоа утре продолжуваме во местото Тринген, каде што имаме повторна трибина и така натаму. Цениме дека оваа мобилизација ни е потребна, бидејќи периодот кој што следи навистина предизвикувачки, е потребна што е можно поголема мобилизација на диаспората, да излезе, да гласа на следните претседателски парламентарни избори, бидејќи се суштински за еднината на Македонија. Она кое што го слушнав од луѓето овде се незадоволството како владата на СДСМ и ДУИ се однесува кон диаспората, игнорантскиот однос, практично немањето механизми да се одговори на нивните барања и потреби, потоа бариерите при можните инвестиции и вложување во Македонија, огромното ниво на корупција и криминал во рамките на државните институции, образованието исто така беше предмет на дискусија и испраќањето на лица кои што вршат образовен процес во рамките на диаспората. Така што, навистина на корисна дебата, на корисна дискусија. Јас сум многу среќен и задоволен што може со овие луѓе денеска да се видам, кои што од цела Европа се собраа одека во Женева и кои што ќе дадат своја додадена вредност понатаму во програмата на ВМРО ДПМН и се разбира во рамките на теренските активности на ВМРО ДПМН не само во Македонија, туку и во диаспората. Уште еднашка благодарности до Алфа телевизија што е со нас денеска тука и се надевам дека ќе имаме успешни состаноци во текот на денот, не само тука во Женева, туку и во Лозана, утре во Тринген и така натаму. Како би влијало доколку се формира Министерство за диаспора во однос на економскиот развој на Македонија, во однос на соработката помеѓу македонците во Македонија и македонците кои се надвор? Имаше таков предлог и барање од страна на луѓето кои што беа наши денешни соговорници, представниците на задграничните комитети на ВМРО ДПМН. Од наша страна беше објаснето дека станува збор за системски закони, дека за тој закон се потребни 80 пратеника, односно 2/3, кои што би го поддржале тоа системско решение, но доколку не успееме да обезбедиме 80 пратеника или 2/3, од страна на подпредседателот Николовски беше презентирана идејата за формирање на едно пошироко координативно тело, кое што би го фатило, да речеме, Министерството за внатрешни работи, Министерството за образование, Министерството за надворешни работи, се разбира
во форма на координатор на проектот, Агенцијата за иселеништво, Министерството за труд и социјална политика, бидејќи се повеќе пензионери од диаспората се враќаат во Македонија, и тоа е едно координативно тело да биде местото каде што би се собирале практично потребите, и тоа координативно тело би давало одговор и би ги понатаму спроведувало сите оние барања кои што доаѓаат од диаспората на еден подинамичен начин. Бидејќи сепак, знаете, министерствата би биле многу подинамични, отколку да имаме една агенција или министерство кое што во суштина и ги нема тие ингеренции, бидејќи овие министерства ги имаат тие ингеренции кои што ги содржат потребите на нашинците во диаспората. Проблемот со пасошите, односно истекувањето на важноста, не е само проблем за македонците во Македонија, односно државјаните, туку и за целата диаспора. Како го коментирате ова и како би можело, дали воопшто би можело да се надмине? За жал проблемот кој што го остави Спасовски, кога замина, и ова влада во заминување е девастирачки за граѓаните во Македонија, бидејќи проблемот е генерално физички и многу пати сме го објаснувале, бидејќи капацитетот моментално на машините, капацитетот на самата администрација, на Министерството, во идеални услови годишно ниво е еднаков на околу 500.000 патни исправи. И во тоа не се опфатени личните карти, не се опфатени возачките дозволи, така натаму и така натаму, што значи дека имаме лимитиран, ограничен простор за маневар. Ако знаеме дека во овој момент околу 1.100.000, 1.200.000 патни исправи не се издадени, не се обновени, тогаш најмалку 2 години ќе ни се потребни за да биде сето ова завршено. Затоа ВМРО ДПМН покрена иницијатива пред Уставниот суд, од каде што очекуваме да се произнесе Уставниот суд и да даде свое толкување на законот за патни исправи и законот за сообраќај, кој што ги опфаќа возачките дозволи, бидејќи не се сите граѓани ставени во еднаква положба. Очекуваме да го стави вон сила, да ги стави вон сила овие два актуелни закони, се до моментот додека не се разгледа ова уставна иницијатива и по која што би требало да се произнесе Уставниот суд, а тоа би бил просторот кога би можело да се надмине оваа криза и да можат собствениците на македонски патни исправи кои што ги немаат обновено да може да патуваат надворот Македонија и да доаѓаат во Македонија, се разбира. Тоа неминовно ќе опфати и диаспората, бидејќи секако тие се државјани на својата матична држава, односно Македонија. Господине Мицкоски, јас ви благодарам за одвоеното време. А тука уште еднаш да напоменам дека по кратката пауза состанокот продолжува овде во Женева, втората конференција на задграничните комитети на ВМРО ДПМН. Понатаму се селиме во Лозана, каде исто така ќе се одржи трибина на која ќе бидат испратени пораки за важноста од соработката помеѓу Македонија, македонските институции и диаспората, односно македонците кои се насекаде низ Европа и сите оние кои присуствуваат на тие трибини ќе го кажат своето мислење за тоа што е потребно за да се подобри животот во нивната матична земја Македонија. Искра, повеле, доколку имаш некои прашања.